Децата от предучилищна възраст, како и учениците во пониските одделенија во основните училишта, како пешаци се најзагрозена категорија учесници во сообраќајот, поради што необходна е стручна работа за нивно воспитување и заштита. Тоа беше констатирано на состанокот на Обштинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај од Кочани, а чија единствена точка на дневен ред беше подигањето на безбедноста на најмладите. Подобиените писмени известувања од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, а во соработка со Министерството за внатрешни работи и Министерството за образование и наука, Советот започнува активности за реализирање на традиционалната акција да ги заштитиме децата во сообраќајот. И оваа година поголемо внимание пред се ќе биде посветено на стручните предавања на децата од основните училишта од прво до петто одделение, како и на големата група во детските градинки. Целта на овие предавања е значи да се опфатат овие ученици како пешаци пред се учесници во сообраќајот, кои се најзагрозени и доколку учествуваат во сообраќајни незгоди, обавезно се здобиваат со телесни повреди или тешки телесни повреди. Целта е да ги научат правилата на движење во сообраќајот како пешаци. Од друга страна да им се укаже кои се најбезбедните патишта за одење од домот до училиштето и назад, како и на обврските и на што треба да внимаваат, поготово на крстосниците во градот Кочани. Веќе е одржан договорен состанок со директорите на основните училишта и на детската градинка за начинот и периодот на одржување на предавањата, што според планирањата ќе се одвиваат во текот на септември и октомври. Првите предавања ќе започнат в понеделник и ќе бидат наменети за децата во клоновите 1 и 2 на детската градинка во Кочани. Договорни состаноци за организирање на акцијата за поголема безбедност на децата во сообраќајот се предвидени и со одговорните за образование во соседните општини Зрновци и Чешиново-Облешево.